Од денес ВМРО почна да собира памет од народот и во Штип. Во е одлично. Затоа случајно замина и очекува каде ќе биде ова, дека ќе се спроведе се, да потпишем од се срце. Да пушат локали низ населбите и низ селата. Денес многумина дојдоа да кажат што сакаат и да ги дадат своите идеи, што партијата планира да прави со нив. И најдобрите идеи и оние што реално можат да бидат реализирани, ќе бидат вметнати во програмата на ВМРО-ДПМНЕ. Голем дел од реализираните проекти се всушност идеи кои што биле дадени од страна на граѓаните. Досега соработката на ВМРО со народот му одела добро, па тие се надеваат дека така ќе биде и од сега. И ги охрабрувам граѓаните да дадат што повеќе идеи, како би можела програмата на ВМРО-ДПМНЕ да биде уште побогата, и ви гарантирам дека најголем дел од тие идеи што ќе ги дадат граѓаните ќе бидат вметнати во таа програма. За што е можно повеќе луѓе да добијат можност да дадат идеја, во целата акција се вклучија и младите. Унијата на млади сили инаку ја организира оваа активност и на повеќе фреквентни места во градот ќе бидат поставени штандови каде што ќе бидат собирани овие идеи. Акцијата за собирање идеи во регионот почна денес од Штип, а ќе продолжи во сите општини од истокот.